Расте револтот кај граѓаните за промена на уставното име на државата. Откако беа искршени табли во источниот дел од земјава, најново е што сега граѓаните со фломастер го испишале името Република Македонија, гневни на се она што се случува периодов. Од сликите до кои дојде Алфа, јасно се гледа дека станува збор за центрите за социјална работа лосирани во Виница. Пред овој случај во Виница беа искршени и двојазичните табли на Државниот архив и Фондо за здравство во Штип. Граѓаните пред камерата на Алфа рекоа дека не сакаат двојазични табли. Остануваат на ставо дека не било потребно да се додава втор јазик онаму каде немало мнозинство. Управо се што ги кршат таблите, нормално, само на македонски треба. Тука нема албанци, многу ретко се. Нема. Тама албанци, дека се 20% албанци, нека се турат. А туку Штип нема потреба. Ако сакат они да читат, нека научат македонски, што му живеат от тук, у Македонија. Не треба никако тоа. Играци со нашето трпение омаловажуваат нешто, да ви кажам, дреми. Освен во Виница и во Штип, деновиве беа уништени и двојазични табли во неколку други градови во регионот. Со спреј беше бојадисана и таблата на Институтот за трансфузиологија во Кочани, а во Делчево под двојазична табла на Управата за јавни приходи особна нова табла на која пишува «Ова е Република Македонија». Инаку според последниот попис во 2002, само во југоисточниот регион има 380.000 жители, од кои само 38 се албанци.